Премиум филијалата на Citroen го обнови DS4, кој согласно новата номенклатура на марката во преостанатиот дел од својот животен век ќе има и нова ознака број 4. Зафатите се темелени и се базирани на дизајнот на водечкиот модел број 8 и можностите што ги дава семејната EMP2 платформа на Stellantis, која дебитираше во 2021 токму кај DS4. Тој сега со својот авангарден дух, посветен на совршенството и со стилот на прво место, претставува значително отстапување од претходникот во правец на вистинско премиум чувство. Предниот дел е потполно нов со пониска маска, впечатлив светлосен потпис и истакнат браник со визуелно проширен долен всисник за воздух. Назад се видливи нови контрастни детали, но во основа и немаше потреба многу што да се менува. Слична филозофија е применета и во внатрешноста, која благо е префинета. Затоа пак под кожата има радикални измени. Моделот за прв пат се нуди и во целосно електрична верзија. Со ознака на E-Tense, таа располага со 213 коњски сили и има автономија од 450 километри, а батериите можат да се полнат со моќност од 120 киловати. Плагин хибридот, кој ги задржа своите 225 коњски сили, само на струја сега може да помине 81 километар. Традиционалните купувачи ќе се задоволат со обичниот хибрид, кој има 145 коњски сили, а дизел мотори не се споменуваат.